главната опозициона партија ќе го закочи европскиот пат на Македонија од една единствена причина. Тие сакаат само да дојдат на власт и да владеат без усул на грбот на народот и по можност тоа да нема крај. Исто како што беше во времето на режимот, кога 11 години беа качени на грбот на овој народ и кога постоја само две категории граѓани, членови на ВМРО-ДПМНЕ и сите останати. Оваа политичка гарнитура ги стабилизираше меѓуетничките односи и ги донесе на ниво на какви што не биле од 91-ва до денес. Ако не сте сложни внатре, ако немате внатрешна кохезија, ако луѓето се јадат, се караат меѓу себе, вие не можете да напредувате. Тоа е јасната визија на СДСМ и коалицијата и на претседателот Стево Пендаровски за европска интеграција на државата. Ние нудиме многу јасен план и визија за тоа како и до кога, односно до 2030 година, Северна Македонија да стане земја членка на Европската Унија, наспроти нашите политички конкуренти ВМРО-ДПМНЕ и нивниот претседателски кандидат Гордана Силјановска.